Почитувани, добар ден, ги следите вестите на Канал 8. Подпалувањето на страништата во нивите е можност за појава на пожари на отворен простор. Затоа надлежните за противпожарна заштита од општината организираат заедничка акција меѓу граѓаните за да им укажат на безбедно однесување што ќе спречи настанување пожар. Територијалната противпожарна единица од Кочани во соработка со инспекторот од подрачната единица на Министерството за земјоделство и представник од полициската станица спроведува заедничка акција за заштита од пожари. Вниманието е насочено кон превентивата од палење оган на отворен простор, како една од главните причини за ширење на огнената стихија. Палењето на страништата и остатоците во нивите се потенцијална опасност за пожари, посебно во близина на населените места. Поради тоа, акцијата во која се вклучени патроли се реализира во рамничарските села на општините Кочани, Зрновци, Чешиново, Облешево, при што се предупредуваат земјоделците за опасноста од палење оган на отворен простор. Оваа година веќе се спроведени 7 вакви контроли, меѓутоа веќе почнуваме на еден нов начин на функционирање и на пристап до местното население, со тоа што се обидуваме преку разговори со самото местно население да видиме што она кој што ги задира нив, односно кои се проблемите со кои што тие се соочуваат во однос на сето она што ги предизвикува и овие пожари. Секако од наша страна се информира местното население за опасностите што настануваат од палењето на старништата и општо од пожарите на отворен простор, затоа што и најмало невнимание може да предизвика пожари од поголеми размери. Во текот на денот, мешовитата патрола престојуваше во селото Чифлик, кое е едно од населените места со најголема потенцијална опасност од проширување пожари од запалени страништа. Арсов предупреди дека има и соодветни санкции за лицата кои ги прекршуваат законските одредби. Забрането палењето на страништа согласно закон, затоа што има ригорозни мерки во однос на тој сегмент, значи секако е казниво дело, но исто така пред се треба да се внимава дека самото палење се доведува во ситуација да имаме загадување на околината, што од друга страна пак представува значи негативен одраз во однос на еколошкиот аспект. Од местната заедница на Чифлик дадоа поддршка на акцијата за превентива од пожари на отворен простор, при што укажаа на опасностите од палење стрништа, особено во близина на патиштата. Некој лице имаше запалено некој пожар до самиот пат и се случи да не минул настан, имаше сообраќајка во која учествуваа 4 возила. За среќа немаше жртви, немаше тешко повредени лица, доколку материјалната штета беше навистина голема. Апелираме до сите земјоделци на општина Чиново, Облешево, доколку се пале евентуално некој страниште, тоа да биде многу подалеку од асфалтот, бидејќи пожар како пожар, кога има ветар, може да се прошири насекаде и не да Боже да настане некој немил настан. Во превентивната акција што ја преземаат надлежните се делат летоци, се лепат соопштенија на јавните места, а преку директни контакти со граѓаните им се укажува на законските одредби за забрана за палење оган на отворен простор. Акцијата ќе продолжи и во наредните денови, при што ќе бидат посетени останатите населени места во полскиот дел на трите општини. Деновиве се заокружува фреско живописот на храмот Свети Лука во Виница. Четворица зоографи од Србија со својот безвременски талент оставаат аманет за сегашните и многу идни генерации. Осветувањето е најавено за почетокот на септември. Врвен фреско живопис, изработен од вредните раце на српските уметници Далибор, Бојан, Стефан, Игор, докажани мајстори, зоографи кои цели 6 месеци го работат иконостасот на храмот Свети Лука. Од 7 наутро до 11 навечер, бои, четки, слики, но напорната работа го докажа нивниот безвременски талент. Нивното дело останува аманет за сегашните, но и многу идни генерации на верници, но отвора и нови поглавја во црковната историја на Виница и Македонија.
Дошли смо овде. Дојдовме овде на покана на отец Бранко и на владиката Иларион за да го сликаме овој убав храм. Тука сме 6 месеци. Работевме со прекини заради зимата, а распоредот на живописот ни го даде владиката Иларион. Работевме напорно секое утро од 7 па до 11 вечерта, зависно од уморот. Тоа го знаат најдобро соседите овде кои доаѓаат да не видат како работиме. Имаме работа и во Србија. Се надевам дека ќе продолжиме со работката со владиката Иларион што се однесува до работата. Би волели да наставимо радове овде. Храмот, чија изградба започна 2011, после 6 години, конечно може да се каже дека е завршен. Следува надворешно уредување. Сега во внатрешното уредување ќе продолжиме со надворешно уредување на дворот, со засадување на дрвца, со патеките и правење на фонтана која уште ќе го разобови овој наш двор и храм. Осветувањето на овој велелепен храм ќе биде на 9 септември оваа година по повод 50 години осамостување и автокефалност на нашата македонска православна Свети Климентова црква, а ќе биде осветено од нашиот надлежен архиереј со поголем број на архиереи, свештеници и со присуство на негово блаженство архиепископот Охридски и македонски Стефан. Во завршувањето на внатрешниот дел помогна повеќе од 60 фамилии од Виница, Кочани и Скопје, а најголем ктитор е бившиот градоначалник на Виница Горан Ангелов. Осветувањето на храмот е најавено за 9 септември. Во Кочани продолжуваат протестните собири како подршка на иницијативата за заедничка Македонија. По вообичаениот марш по улиците на градот, граѓаните се собраа во градскиот парк, од каде беа упатени пораки за зачувување на унитарноста на државата. Протестен собир во рамки на иницијативата за заедничка Македонија во Кочани се одржа и во средата попладне. Според претходно вообичаената програма, граѓаните прошетаа по централните улици до плоштадот, пошто со звуци на македонски револуционерни и патриотски песни се собраа во градскиот парк. Пред споменикот на Никола Карев беа повторени заложбите за задржување на унитарноста и сувереноста на Македонија, повикувајќи ги пратениците да не даваат подршка на албанската платформа. Нека не ве чуди што не гледате иднина во Македонија, кога вие немате иднина во себе. Љубов кон татковината не е љубов кон политичка партија. Да не лажете дека е срамно да си ја сакаме земјата затоа што немаме 1500 евра плата. Па тоа не е љубов кон татковината, тоа е љубов кон парите. Но горете, можете да одите и на крај на светот, да имате пари колку што имате гревови, да живеете во некој друг универзум целиот свој живот. Но не заборавајте, каде и да одите, вие секаде ќе останете странци. Се придруживте на оние кои велат дека не постоиме, го негираат нашиот живот, нашиот силно историски поткован идентитет. Се придруживте на оние кои би не преименувале за еден час. Каква трагедија! На собирот беше речено дека нема враќање назад од барањата за зачувување на државата, затоа што ако таа биде изгубена, ќе го снема и македонскиот народ. На собраните граѓани рекоа дека ќе продолжат со протестниот собир и во наредните денови, се до повлекувањето, односно отфрлањето на платформата на албанските партии. Се оградува дворот на основното училиште Никола Карев. Со тоа ќе се спречи општиот хаос што се создава од паркирањето на возила во дворот на училишната установа кои што не се навработените и што не се за потребите на училиштето. На наставнички совет и управен одбор беше согледан и анализиран проблемот кој што се провлекува со години во основното училиште Никола Карев, а тоа е создавање на општ хаос со неконтролираното паркирање на возила во дворот на училиштето. Постојано влегуваат и излегуваат возила кои што не се за потребите на училиштето и вработените и им сметаат како на учениците, така и на вработените кои што пак во таква ситуација немаат каде да ги паркираат своите возила.
Затоа раководниот тим и членовите на управниот одбор на училиштето одлучија да го оградат училишниот двор и со тоа да се стави ред во паркирањето на возилата. Така одлучивме ние овој дел на училиштето да го затвориме и да воведеме на режим во кој што ќе ја гарантираме безбедноста на нашите ученици. Понатаму се планира со помош на општина Кочани да се огради овој простор во кој што само приод ќе имаат вработените во основното училиште Никола Карев, а од страна автомобилите нема да имаат право на влез. Вратата ќе биде отворена, значи со доаѓањето на училиште на работа од страна на наставниците ќе биде отворена вратата, а подоцна ќе биде затворена. Кога се работи за малите ученици кои што се од прво до пето одделение, вратата ќе биде отворена за нивните родители да се ги безбедно земат нивните ученици. Проектот, освен од сопствени средства на училиштето, дел е финансиран и од општина Кочани, а оградата е донација од локални кочански фирми. Учениците кои беа наградени на поетскиот фестивал во Италија бараат спонзорство од кочанските фирми за да присуствуваат на доделувањето на признанијата. Трошоците изнесуваат само 500 евра, но нивното училиште не е во можност да им ги покрие. Петте ученички од основното училиште Никола Карев, кои учествуваа на конкурсот на овогодишниот меѓународен поетски фестивал во Трст, не се во можност лично да присуствуваат на доделувањето на признанијата. Причина за тоа е што училиштето не е во финансиска состојба да им ги покрие трошоците за сместување во Италија, поради што родителите и образовната институција бараат спонзорство од кочанските фирми. Сумата што им е потребна изнесува околу 500 евра, со што ќе се обезбеди престојот на ученичките Василија Коцева, Наде Ефремова, Драгана Насева, Елена Јакимова и Ивона Антова. Годинава тие го пријавија своето учество на 13-тиот меѓународен поетски фестивал Замокот на Дуино, каде конкурираа со проект Поетска книга. Жири комисијата на фестивалот, кој е од светски рамки, одлучи девојчињата од Кочани да присуствуваат на доделувањето на наградите во Трст, што ќе се одржи од 31 март до 2 април. Основното училиште Никола Карев е едно од 20 што се наградени, при што во силна конкуренција учествувале поголем број други основни и средни училишта од целиот свет. Учениците и нивните родители, заедно со раководството на Кочанското училиште, се надеваат дека фирмите од општината ќе покажат хуманост и ќе ги обезбедат потребните пари, што се минимални во однос на успехот што го постигнаа ученичките. Во рамките на ПХВ програмата, проект кој што се имплементира во сите општински организации на Црвениот крст на Република Македонија, пред Центарот за култура Бели Мугри во Кочани се одржа хуманитарна изложба, односно продажба на рачни изработки. Финансиските средства што ќе се соберат ќе бидат наменети за хуманитарни цели. За реализација на изложбата и продажба, локални уметници и сликари од градот Кочани донираа своји лични дела, а учествуваа и ученици од сите 4 основни училишта. Организатор на изложбата е Општинската организација на Црвен крст Кочани, а финансиските средства што ќе се соберат ќе бидат наменети за хуманитарни цели. Во рамките на овогодишниот ПХВ циклус при Црвениот крст на Кочани се одржува хуманитарна изложба и продажба на уметнички дела и рачни изработки. Изложбата е лоцирана покрај киното, покрај кеот на реката и ќе биде отворена од 12:30 до 18:30. Средствата соберени од изложбата ќе бидат наменети за хуманитарни цели. Голема благодарност упатуваме до уметниците кои донираа за оваа изложба. Инаку изложбата е дел од проектот Црвен крст во акција промоција на хумани вредности, кој што има за цел вклучување на младите со различна етничка припадност во заеднички проекти за изградба на взаимното разбирање, толеранцијата и културата на диалог. Мисијата на програмата е промовирање на културата на диалог како основен предуслов за создавање на интеркултурно општество и промовирање на активно знаење и активен однос кон животот, преку принципите и вредностите на Црвениот крст, а со тоа и помагање на лица на кои им е потребна помош. Традиционалната манифестација по повод денот на шегата 1 април ќе се организира в сабота на летната сцена на Центарот за култура Бели Мугри со почеток во 11 часот. Ќе учествуваат децата од градинката и учениците од основните училишта.
По повод денот на шегата 1 април, Оделението за јавни дејности во општина Кочани ја организира традиционалната манифестација Априлијада. Во соработка со основните училишта и детската градинка Павлина Велјанова на летната сцена во Центарот за култура Бели Мугри ќе настапат групни и поединечни маски. Присутните ќе ги поздрави градоначалникот Димитровски. Програмата ќе започне во 11 часот, а први ќе настапат децата од градинката. Потоа својата креативност низ маски ќе ја прикажат учениците од основното училиште Раде Кратовче, а по нив е настапот на учениците Малина Попиванова, Никола Карев и Свети Кирил и Методи. Традиционално, учениците на Априлијадата ќе дефилираат на релацијата од своето училиште до Центарот за култура. Следува информацијата од спортот. Во средата се одиграа надпреварите од 21-то коло во третата фудбалска лига Исток. Осогово гостуваше во Василево, од каде се врати со победа и освоени нови 3 бода. Во третата фудбалска лига Исток во средата се одигра 21-то коло, во кое фудбалерите на Осогово гостуваа во струмичкото село Василево против истоимената екипа и победија со 3:1. Со тоа, на успешната серија од 6 последователни победи, тие додадаа уште една, односно од почетокот на пролетниот дел досега немаат ниту еден пораз или нерешен резултат. Најавата за успехот на осоговци дојде уште во првото полувреме, во кое тие со голот на Трипуновски поведоа со 1:0 и со тој резултат се отиде на пауза. Добрата игра фудбалерите од Кочани ја продолжија и во вториот дел, што резултираше со уште 2 погодоци во мрежата на домашниот голман. Успешни стрелци беа Андреј Коцевски и Натков, кои му ја потврдија победата на својот тим. Сепак и фудбалерите на Василево успееа до крајот на надпреварот да ја спасат честа од поразот, постигнувајќи 1 гол. Со победата, Кочанскиот третолигаш се зацврсти на третата позиција на табелата и сега има 45 бода, 2 помалку од второпласираната Плачковица, која во ова коло беше слободна. Следното 22 коло ќе се игра в недела, а Осогово на стадионот Никола Мантов ќе го пречека Китго Пехчево, кој во моментот се наоѓа на 6-то место. Почитувани, временската прогноза беше последната информација во вестите на Канал 8. Информациите ги имате и на нашата веб страница kanal8.mk. Довидување.